Две дрски кражби на златен накит ги расветли секторот за внатрешни работи Тетово. Едната извршена минатата недела на улица Браќа Симовски, а другата вчера. Имено пред паднето околу 10 часот и 30 минути, додека се движела по улица Маршал Тито во Тетово, на 61-годишна Д.Р. од зад грб и се доближил 39-годишен албански државјанин Н.М. и на брзина и го скинал и одзел златниот синџир, пошто почнал да бега кон Зелениот пазар. Набрзо, меѓутоа, таму бил фатен и приведен од полициските службеници на СВР Тетово, кои му го одзеле синџирот и го вратиле на Д.Р., информираат од СВР Тетово. Приведениот албански државјанин не поседувал никакви документи и непријавено престојувал на подрачјето. Тој ќе биде задржан во полициската станица Тетово и против него ќе следува соодветен поднесок. Од денешниот полициски билтен пак информација за излетан автомобил. Вчера вечер околу 20 часот и 30 минути на регионалниот пат Тетово – Попова Шапка, во близина на местноста Шипковачка кривина, патничко возило Фиат со тетовски таблици што го управувал 21-годишниот тетовец С.Џ. загубило контрола и излетало од патот. Од излетувањето телесни повреди задобиле тројца сопатници: 20-годишниот Т.Б., 31-годишниот М.Б. и 26-годишниот А.И. од Тетово и веднаш се пренесени во Тетовската клиничка болница. По укажаната лекарска помош пуштени се дома. Извршен е увид и се расветлува причината за оваа сообраќајна несреќа. Првично причина е неприлагодена брзина според условите на патот, додека вкупната материјална штета се проценува на 50.000 денари. Фалсификувани евра во Гостивар, дел од полицискиот билтен. 29-годишниот гостиварец Б.Р. вчера пријавил дека во периодот од 12 до 18 овој месец во неговата агенција во Гостивар, во која се вршело трансфер на пари, непознат сторител им подметнал 220 фалсификувани евра. Фалсификуваните евра, според кажувањето на Б.Р., ги открил кога вршел попис на разменетите дивизи. Банкнотите со потврда се одземени и се работи на откривање на сторителот и расветлување на сите поединости во врска со овој случај. СВР Тетово информира и за кражба во Гостивар. Вчера помеѓу 7 и 12 часот за сега непознати сторители провалиле во станот на 40-годишниот гостиварец И.Г., лоциран на улица Илинденска во Гостивар. Насилно ја отвориле цилиндер бравата од влезната врата, целосно ги пребарале сите простории и од плакар во спалната одзеле повеќе парчиња разновиден златен накит, а потоа незабележани од никого го напуштиле станот. Вкупната материјална штета според сопственикот на станот И.Г. се проценува на околу 3000 евра. По извршениот увид се превземаат активности за откривање на сторителите.